Може би здравјето и не е се, но без здравјето за сите се ќе биде ништо. Новото издание на Медика Инфо Плус е пред нас. Уште еден предизвик да останете во наредниот временски интервал со содржината на темата која што за денеска ја одбравме. Прва во новата 2016-та. На почеток би сакала да ви посакам многу здравје пред се. Убави моменти и успех во новите 365 денови. Се надевам дека сето она што ќе имаме можност да го подготвиме како тим на редакција на ТВМ телевизија во овој циклус на емисии во 2016-та година, ќе најде на интересно пред се за да ја задоволим она превентивна страна кога станува збор за нашата здравствена состојба. Се со цел да ја задржиме оптималната и да ја подобриме она која што за жал може би во одредени ситуации малку влошена. Како што кажуваме, може би здравјето и не е се, но без здравјето за сите се ќе биде ништа. Со таа цел, денеска интересна тема, одличен соговорник, како увертира на сето тоа што ќе имате можност да го слушнете преку разговорот со нашата гостинка во студиото малку подоцна, ќе биде една револуционерна метода која што во стоматологијата наидува на одлична и квалитетна примена. Станува збор за ласерската стоматологија. Што представува всушност тоа, увертира, слушаме од прилогот. Примена на ласер во стоматологијата. Ласерската стоматологија подразбира користење најнова технологија во разни полиња од стоматолошката пракса и третман. Иако допринесува во огромна мера за прецизноста на третманот и значително ја намалува болката и периодот на заздравување, оваа технологија се уште се наоѓа на прагот на стоматологијата. Статистиката покажува дека само 5% од стоматолошките ординации се опремени со ласери. Ласерската стоматологија отвара можности за извршување оперативни зафати, кои без оваа технологија не би биле можни. Што представува LLLT, Low Level Laser Therapy? Представува биостимулативна ласерска терапија која при енергијата, генерирана со помош на ласерски апарат, со употреба на црвена и инфрацрвена светлина, се насочува врз ткивото, при што има повеќе кратно позитивно дејство. Таа енергија врз клетките има биостимулативно дејство, забрзувајќи го процесот на регенерација и заздравување на ткивото, а исто така и делува намалувајќи го воспалението и болката на клеточно и системско ниво. Која е примената во стоматологијата? Ласерската терапија покрај во многу полиња на медицината нашла широка примена и во стоматологијата, на пример. После вадење на зап ги намалува компликациите и болката, во лекување на автозните промени кои знаат да бидат болни и да траат долго, ја намалува дентинската осетливост особено кај заби со оголени забни вратови. Помага во намалување на болката и забрзување на регенерацијата на периапикалното ткиво. Помага во лекувањето на пародонталната болест, тумори на гингивата, издолжување на коронката, откривање на кариес, ласерска френектомија, белење на заби, спуштени непца, бенигни тумори и херпеси. Најширока примена и најголем ефект е документиран при нејзина употреба како дополнителна терапија на стандардната терапија во лекување на пародонталната болест. Пародонталната болест е прогресивно воспалителна состојба која ги зафаќа подпорните структури на забот и е број 1 причина за загуба на забите. Со своето биостимулативно дејство врз клетките, забрзувајќи ја нивната регенерација, ласерската терапија го надополнува лекувањето на сите форми на гингива воспаление, кои предходат на пародонталната болест и кое, ако не се санира на време, се продлабочува и води кон пародонтална болест. Како се изведува ласерската терапија и дали е безбедна? Терапијата се изведува еднаш или повеќе пати неделно, во зависност од индикацијата. Таа е неинвазивна, немедикаментозна, безболна, потребно е многу кратко време за една сеанса, не е потребна никаква посебна подготовка на пациентот и целосно е безбедна за пациентите. Ја изведува комплетно обучен кадар, доктори на стоматологија и при изведувањето, значително е користењето на заштитните наочари.
Која е разликата помеѓу различните видови ласер? Ефектот на ласерската терапија зависи од брановата должина на ласерот, неговата јачина и начинот на работа, непрекинат или импулсен. Брановата должина особено прави разлика поради тоа што различни ткива во однос на нивниот состав се во состојба да абсорбираат, пропуштаат или рефлектираат различна количина на енергија, само поради различната бранова должина. Со комбинирање на двата типа ласер, имаме можност да доставиме енергија прецизно на тоа место каде што е потребно, било тоа да е на површината на слезокожата и меките ткива, или во длабочината на коската, коренот на забот или виличниот глоб. Како што видовте од прилогот, ласерската технологија вклучува една иновативна револуционерна метода која што завзема се поголема експанзија кога станува збор за стоматолошките третмани, ги подобрува во смисол на квалитет и се разбира ги поедноставува во смисол на изведување на процедурите. Но што представува, во кои случаи се употребува ласерската стоматологија и колку е имплементирана за среќа кај нас на ова подрече, зборуваме со мојата гостинка, доктор Емилија Стојановска, доктор по стоматологија, докторка, представничка на стоматолошкиот центар доктор Батковски, нашите генерални спонзори. Овој пат одвојуваме малку повеќе време да зборуваме токму за она што е револуција во светот и да се пофалиме дека го имаме кај нас. Значи, ласерската стоматологија подразбира, како што кажавме, користење на најновата технологија во различни полиња на медицината прецен, овој пат се осврнуваме на вашата бранша на стоматологијата. На кој начин допринесува во третманот и во изведувањето на интервенциите, токму во стоматологијата? Најпрво благодарам за поканата, задоволство е да се учествува во твојата емисија и задоволство е да се презентираат интересни новитети. Секако дека примената на новите технологии зафаќа придонесува најпрво за би почнала со дијагнозата, лесна, точна, навремена дијагноза. Новите технологии всушност е многу расширено полето на делување со новите технологии, многу е поедноставена работата и за стоматологот, меѓутоа што е најважно е зголемен комфорт кај пациентите. Затоа и оние кои што еднаш пробале да имаат ретман со ласерот, оние кои што се сложиле на таква процедура, секогаш и ќе ја повторат процедурата, значи е буквално без болка, без страв и е пријатно за пациентот, што е редкост кај нашите интервенции, да бидеме реал. Така, најчесто стравот доминира, меѓутоа ова е процедура која што токму делува во тој поглед стравот од болка, го елиминира, ќе кажеме подосно и до кои степени, за кои типови на интервенции најчесто е благопријатна, би рекле. Како што кажавме, докторка, значи ова технологија се наоѓа на прагот на стоматологијата и би рекле статистиката покажува дека отприлика околу 5% од стоматолошките ординации ја имаат имплементирано. Меѓутоа, среќа е што вие како стоматолошки центар поседувате ваков тип на апаратура, ќе кажеме сега конкретно со што располагате од овој домен. Значи, во стоматологијата, како сите останати гранки во денешницата, се постојано се иновираат, се истражуваат нови методи, се изнаоѓаат нови методи на работа, со цел, значи, да се поедностави работата и да се зголеми удобноста од третманите. Јас најпрво би почнала со диагностичките алатки кои што сега се достапни најново на пазарот. Особено ова го потенцирам затоа што и во нашиот центар имаме конечно една нова интраорална камера која што неодамна е всушност на пазарот и први во Македонија ја воведуваме. Тоа е Диагнокам, значи специјална камера која што е наменета за рана детекција на кариозните лезии.
значи на мали кариеси, скриени кариеси, кои што во нормално не би можеле да ги видиме со голо око или со другите типови на камера, дури некои од нив не се видливи на ренген, а се видливи на овој тип на камера. Исто така кариеси кои што се скриени под ломби, секако не се видливи за нас. Ние ги нарекуваме секундарни кариеси. Значи, тоа оние кариеси кои што се на страничните делови од забот, или апроксимални кариеси за нас, кои што се најтешки за детекција. Е сега би кажала нешто повеќе за овај апарат, значи ние се уште го е нов и го проучуваме. Всушност се работи за снимки, ќе можат гледачите да видат снимки многу слични кои изгледат на ренген снимките, меѓутоа нема никаква допирна точка со оние штетните зраци кои што ги се користат за правење на ренген снимки. Всушност оваа нова технологија користи така наречени дифони. Всушност тоа е Digital Imaging Fiber Optic Transluminescence. Значи се користи способноста на забот да ја пропушта светлината од самиот извор кон камерата и затоа што забот има една прозрачност, а кариесот пак е друга структура која што не ги пропушта зраците и ние ја добиваме сликата како кариесот го добиваме како една ограничена темна зона. И што е многу интересно од последните истражувања дека во 99% големината на кариесот што ќе детектираме со камерата одговара на реалната големина на кариесот. Значи знаеме точно што да очекуваме кога го отвараме забот. Тоа е таа предност која што ја дават овие софистицирани модерни апаратури имплементирани во стоматологијата. Да. Тоа е она најнова апаратура која што неодамна имате имплементирано. Да. Што друго поседувате од ласер? Значи ова е сепак во една диагностичка алатка. Аз би продолжила со повторно за диагностиката. Најпрво значи треба точно да утврдиме што е проблемот, за да можеме нормално правилно да го решиме. Тука се ренген апаратите. Поседуваме класичен ренген апарат за ретроалвеоларни снимки, тоа се оние мали снимки. Дигитален секако, затоа што е поедноставно, зрачењето е помало. Располагаме и со ортофантомограф, значи дигитална панорама. И овие сите овие инструменти се надоврзуваат една на друга и да можеме значи да поставиме точна дијагноза и да можеме да пристапиме кон проблемот. Што се однесува за ласерите се повеќе како терапевски инструменти, значи да се излечи известно заболување, бидејќи ево и самиот кариес е заболување и пародонтопатијата е заболување. Вака се некако употребата на ласерот е широка, затоа што може да опфати, со него може да се третираат и меки и тврди делови во устата. Ласерот кој што го поседуваме е од фирмата, од компанијата Каво, германска компанија која што е лидер во иновации во што се однесува во стоматологијата. Така и самиот бренд дава на сигурно за пациентот, не? Да, затоа што нели многу е важно квалитетот на ласерот, од тоа зависи и квалитетот на третманот, а и безбедноста. Значи сите ISO сертификати ги поседуваат, така да сме сигурни кога работиме и ние како стоматолози сме заштитени, како доктори нормално зрачењето мора да е минимално, а и за пациентот секогаш се внима. Така. Кога го напоменавме прашањето на почеток уште доктор Стојановска, зошто ласерска стоматологија и зошто пациентите се одлучуваат да ја користат, дали токму преферирањето на исклучителната безбедност и комфорот кој што го спомнавте, а е битен за пациентите,
во работата, нели, е причината заради која што стоматолозите се одлучуваат во одредени моменти да сугерираат на пациентот токму за оваа опција како единствена за третирање на проблемот кој што во моментот го имаат. Особено би кажала, лазерите од поновите технологии се измислени за да останат на пазарот, за да останат да се употребуваат, да се имплементираат. Мислам дека оној кој што нивната индикација и нивната примена е толку широка и оној кој што почнал да работи со лазер, дека тешко ќе се привикне да работи без него, затоа што денес стоматологијата е една мултидисциплинарна наука и кога се пристапува кон известен проблем, не го гледаме само завод како единка, туку сите околни структури, зглобот, значи сите функции во устата, на крај и естетиката. Така што, ако мислите на безбедноста во смисла на во однос на зрачењето, како што кажав, ласерите кои што ги користиме ги поседуваат сите сертификати за безбедност, а за комфорот нормално дека секој би преферирал интервенција која што не подразбира скалпери и шевови, ако тоа е во опција и за стоматологот, а и секако за пациентите. Така. Токму тоа да кажеме, конкретно за бенефитот при процедурите изведени со ласер, што најчесто не се потребни тие финални шавови кои што ги спомнавме на местото кое што се третира, а со самото тоа и нели неизбежното класично крварење, затоа што станува збор за меко ткиво, го нема, така? Да. Крварењето е сведено на минимум. Да, значи, ова станува збор кога се работи некаква мекоткивна хирургија, викаме со ласерот. Значи, се вика хирургија, меѓутоа е далеку од оние класични познато за хирургијата, дека треба да се употреби скалпер, дека треба на крај да се соши и така натаму. Со ласерските третмани на меките делови се постигнуваат истите ефекти како класичната конвенционалната хирургија, меѓутоа е толку едноставно што, како што кажав, е тешко да се нареже дури хирургија, толку едноставно изгледа и едноставно го поднесува и пациентот. Затоа што најинтересно е што нема крварење. Сушност, при истовремено со сечењето на непцето, на пример, се топлината на ласерскиот зрак и енергијата на ласерскиот зрак во исто време ги прилепува крвните садови, нервните садови исто така, така што не само што нема крварење, туку е намален ризикот од постоперативен оток, од значи е намален и периодот на заздравување. Така. Да. Во овој момент исто така е важна и опасноста од бактерии, бактериски инфекции, видливо е намалена, значи влијанието на бактериските инфекции. Дали тоа значи дека зракот и всушност го стерилизира? Да. Самото место на кое што се аплицира. Да. Се работи, станува збор за орална шупљина, за узна шупљина и е многу тешко да се зборува за стерилни услови, затоа што тука има нормална флора која што си перзистира. Меѓутоа, на местото на третман, местото кое што, ако е некаква хирургија, на местото кое што се сечи или на местото каде што се откриваат наталожените комплементи на коренот на завод, сушност настанува известна стерилизација, односно убивање на бактериите. Ласерот има гемициден ефект на тој начин што ја разрушува бактериската мембрана и на тој начин, значи, ги убива бактериите и особено патогените бактерии, значи целно. И затоа е оние, викам, постоперативните зацелувања се многу полесни, токму заради што нема ризик од секундарна инфекција. Да, токму тоа е всушност и моментот, ефектот кој што го очекуваат, нели, самите пациенти. Минимална инвазија, апсолутно
голем и поволен ефект за брзо зацелување, всушност тоа е крајниот резултат. Меѓутоа, докторке, оно што е интересно, дали постои веројатност и можност за оштетување на околното ткиво околу позицијата која што се третира со ласер? Апсолутно, овие ризици се исклучени, особено кај поновите ласери, затоа што за секоја проблематика која што треба да ја третираме, постои посебна програма и посебен наставак со кој што се работи. И сега, секоја програма има своја фреквенција и своја енергија во херци, така што е точно дозирана за во известната регија и за известното ткиво, така да апсолутно доколку се третира површината на коренот на забот и калкулусите наталожени, нема ризик да се оштети коренот, него енергијата е насочена и доволна само за отстранување на конкрементите. Кажавме дека представува револуционерна метода кога станува збор за хирурските интервенции. Сега постојат одредени интервенции, значи кои што пред имплементирањето на ласерската стоматологија беа скоро и невозможни да бидат изведувани. Меѓутоа, сега се тие оперативни зафати со имплементирање на ова, значи, технологија можат успешно да се изведуваат и да се третираат со обвидните пациенти. Меѓутоа, тука па се наметнува прашањето на кој начин се изведувале класично тие пред примената, затоа што ова е релативно нова метода. И се уште се изведуваат конвенционалните хирушки постапки со тоа што предходно мораше да се упатат кон специјалист хирург и тоа да биде класична операција. Значи, како што кажав, со скалпери, со шевови. Секако дека се изведувале и успешно, меѓутоа бенефитите од ласерската стоматологија се однесува на едноставноста на третманот, побрзо се завршува целата процедура, поудобно за пациентот, со минимално се употребува анестетик, не се употребуваат шевови, конци, контроли, чести после интервенцијата, нема потреба од антибиотска терапија, што е многу важно затоа што самиот процес не го стерилизира ткивото околно. И секако периодот на заздравување е многу пократок и сте задоволни. Тоа е тоа за општо добро, би рекле. Да. И на вас како лекари и стоматолози, и бенефитот или за самите пациенти, минуто задоволство. Така. Револуција е, навистина, докторке, да се слушне за сите овие новитети кои што може би не представуваат непознаница сега во време на технички, технолошки достигнување и интернети. Сигурно информацијата постои кај пациентите, меѓутоа секогаш постојат необјаснати работи и табуа во смисол на тоа дали инвазивна, колку е инвазивна, кои се бенефитите, меѓутоа кои се и нус појавите и негативните ефекти од одредена нова технологија која што би се имплементира. Со таа цел сме тука вечерва да ги разбиеме сите тие табуа и да објасниме за револуцијата во стоматологијата која што може би представува и иднината, како што кажав, минимална инвазија, апсолутен и брз ефект. Така. Би одмориле тука, драги мои, со прилогот кој што доаѓа овој пат од стоматолошкиот центар доктор Батковски, класично секоја недела, упатуваат на важноста и значењето кога станува збор за здравствената заштита на нашите заби, што подготвија од таму останува продолжение да видиме, исто така и за палетата на производи од Биокосмос, продавниците за здрава храна, кои што и овој пат кажуваат што е потребно за да се храниме здраво. Погледнете и останете во продолжение со нашиот разговор. Особено ласерите од поновите технологии во стоматологијата се измислени за да останат. Нивната индикација за употреба е многу широка и денес би спомнала една од индикациите на ласерот, односно на програмата за ласерска хирургија. Тоа е сечење на френулум,
на горна усна, долна усна или френулум на јазик. Најпрво што значи што е тоа френулум, тоа е ресичка која што ги ја поврзува горната усна со вестибулумот, односно со непцата, или за долната усна тоа е ресичката која што централна, која што ја поврзува долната усна со непцата, а кај јазикот е она ресичка која што се наоѓа и го поврзува јазикот со дното на устата. Во некој случај, тоа се открива уште во детска возраст и е важно да се санира, во некој случај овие ресички се прекуси и предебели, плитко се припоени за непцата и на тој начин ги влечат непцата и може да направат понатаму последици како оболување. Тоа е цело време влечата, постаната влеча може да направи рецесија на непцата, како што викаме ние, тоа е значи оголување на корените на забите. Исто така може да се забележи кај децата една диастема, раздвоеност помеѓу централните инцизиви, помеѓу двете единици, и најчесто е заради тој предебел и превисоко припоен френулум, кој што цело време ги држи забите раздвоено. Вие може и да го третирате детето, да го внесете на стоматолог и да се санира таа диастема, раздвоеност и неправилна поставеност на забите со ортодонско помагало, меѓутоа доколку овој предходен проблем кој што го спомнав не се санира, тогаш можни се рецидиви, значи повторно раздвојување на забите. Во предходниве десетина години од кога се воведени ласерите, третманот на ваквите случаи е многу поедноставен, затоа што ласерската хирургија гарантира безболност во работа, безбедност, брза работа, комфорна за пациентот. И интересно е што во моментот на сечење ние добиваме на некој начин залепување на самата рана, залепување на крвните садови и изостанува на тој начин крварењето. Исто така, постоперативниот период на рехабилитација е многу брз, детето може уште истиот ден да функционира нормално, да се храни нормално со потечна ладна храна. Анестезија се користи минимално, колку да го елиминираме чувството на топлина која што ја создава ласерот, и ова е еден начин да се овој третман всушност се прави пред ортодонските третмани и на тој начин ја гарантираме успешноста на самиот третман. Што се однесува на френулумот на јазик, како може да го забележиме и дали е потребно да се санира или може да, доколку пациентот функционира, има нормален говор, може би нормален говор, нормално хранење, може и да се изостави овој третман, меѓутоа во консултација и во соработка со логопед, многу често се случува да децата кои што имаат ваква кратка ресичка имаат и говорни проблеми, па во соработка со логопед и по препорака ги праќа децата тука кај нас да тоа наедноставно го санираме. Всушност тука јазикот е со намалена подвижност, по сечењето на оваа ресичка јазикот ја враќа својата мобилност, подвижност и нормално со вежби понатаму детето може да има успешен и логопедски третман.
Поздрав до сите гледачи на ТВ телевизија, посебно поздрав до гледачите на Инфомедика Плюс емисијата и колешката Ирена Трајковска, повторно сме со вас од продавницата Биокосмос, светот на здравата храна од нашиот град. И имаме сега повторно уште два нови производи од новата палета кои што во Биокосмос можете да ги најдете. Ке кажеме збор 2 за гуараната, збор 2 за еден многу интересен тип на квасец, меѓутоа нема тоа да слушните од мене, мене толку ми е знаењето од овие производи кои се поврзани со здрава храна, меѓутоа Надица е тука. Изборот нека биде твој со кој од производите ќе започнеш. Па денеска би сакала да кажам нешто за гуараната и тоа представува кофеински напиток кој што порано многу се користел за различни болести, значи за во секој поглед го користеле бразилците, тој во Бразил се произведува. Но денеска има пократка спецификација на користење и тоа може да се каже дека го користат за издржливост, но спортистите го користат како за издржливост на физичката активност. Така, за физичка активност, за ментална активност, колку што знам, со оглед на тоа дека има кофеин, како што кажа. Да, кофеинот. И овој кофеин многу е поразличен од кофеинот во кафето, поради тоа што организмот многу поспоро го разлага и овој кофеин може да го одржи тој степен на издржливост многу на повисоко ниво од 4 до 6 часа. Ова му дојде како со продолжено дејство. Да. На кофеин да се со продолжено дејство. Да. Исто така може да се користи како што напоменав за спортистите, а и срцево-болните кои што имаат проблеми со срцето и со оние кои што имаат проблеми со згрчување на крвта, Односно за разложување на крвта, го земат. А како антикоагулант му доаѓа? Да, да. Исто така може да се спомене дека овој гуараната се употребува во напитоците, во пијалоците, безалкохолните пијалоци кои што имале повисока енергетска вредност. И со тоа може да се подобри и расположението и активноста, менталното дејство кое што го има. Значи и они кои што се занимаваат, извини ке те прекинам, и они кои што се занимаваат со физичка работа, спортски активности секако, и они кои што се занимаваат со умствена работа, може сите да го користат. Да, сите можат да го користат и тоа може да се става во пијалоци, како што го имаме овде кака и нас во прашкаста форма, може да се користи на секој начин. Така. Може во обувка. Надица за начинот на употреба и за дозирањето. Предпоставам дека како и сите енергетски пијалоци, со оглед на тоа што кажа дека има малку поголемо количество на кофеин, како е дозирањето, како да се конзумира? Дозирањето може да се конзумира само едно лајче, то од 3 до 5 грама, пишува дека од 3 до 5 грама може да се конзумира, затоа што е многу јак како кофеински и енергетски секако, многу јако дејство има и тој може да се користи така и во пијалоци и во храната, секаде така, како, може да се... Како суплемент, еднаш во денот, да, точно така. Многу интересен квасец, дури не му го запомнав на името. Нутритивен. Така. Нутритивниот квасец. Зашто станува збор? Нутритивниот квасец тој е деактивиран квасец, значи тој не го имаме во снегулки и тој може да се користи исто така во доручек, во значи не го ставаме во хранава па да го готвиме, туку може да се грицка така, по едно лајче може да се изеде за да се постигне ефектот кој што го има нутритивниот квасец. Зашто е богат? Нутритивниот квасец е богат со Б витамин, многу има, значи сите Б од Б комплекс, цел комплекс го има. Од Б витамините, потоа железото, селен, фосфор содржи во него и затоа може да се користи за многу спецификации, значи од намалување на холестеролот, добар е за луѓе кои што се диабетичари, односно шекерот кои што доаѓа до регулирање, така. Еден степен на регулирање. Потоа добар е за бремените жени затоа што го има многу Б9 витаминот и поради тоа што во бременоста настанува и анемија на организмот, така. А богат е со железо. Сите овие работи фактори влијаат да се подобри крвната слика кај бремените жени, помага кај тие работи. Треба да внимаваат тие што го конзумираат да не се здебелат или да не добијат малку на килажа? Не, овај помага и за слабење, за намалување на килажата. Да. Исто така помага за намалување на килажата поради тоа што ја регулира цревната флора. Едно лажиче од нутритивниот квасец, со едно лажиче од нутритивниот квасец добиваме 100% Б витамин во организмов, значи
дневната доза на Б витамин кој што треба да ја примиме, ја добиваме со овој квасец. Така. Ми останува да ти се заблагодарам за сите оние информации кои што ги сподели со нас. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието. Малку гуарана, малку нутритивен квасец и подмирени сме. Ќе се видиме во наредното издание на Медика Инфо. Ви посакувам пријатен ден. Повторно сме во Медика Инфо Плюс после кратката пауза, значи за денешна тема во нашата емисија ја одбравме револуционерната модерна современа технологија во стоматологијата, тоа е примената на ласерот, ласерската технологија и сите оние бенефити кои што како за пациентите пружат комфорт и брзина и ефикасност пред се, исто така и сигурност за докторите кои што ги изведуваат. Зборуваме со магистер доктор Емилија Стојановска, доктор по стоматологија, представник на стоматолошкиот центар доктор Батковски од Дохрид. Доктор Стојановска, кажавме за дел од апаратурата која што ја поседувате и за задоволство општо на пациентите им стои на располагање за да ги почувствуваат сите оние бенефити во кратко подсетување од првиот блок од нашиот разговор во кој што кажавме дека минимална инвазија има, брзо зацелување на местото, нема шавови, со самото тоа нели и нема крварење, можноста од бактерии скоро да е исклучена и крајниот ефект за брзо време е нели уочлив. Тоа е она што го очекуваат пациентите, брзина и безболност, а за вас сигурност, како што кажавме. Меѓутоа сега би сакала поединечно да кажеме за кои процедури може би тоа е она поинтересно, е воведен во употреба ласерот. Конкретно, да ги наброеме. Така, широки се индикациите за примена на ласерите во стоматологијата. Затоа најпрво би ги поделила на третмани на меките делови, на непцата минерално, и третмани на тврдите забни субстанции, односно на забите, што се однесува до третманот на меките делови во устата, непцата. Патентирана технологија на каво ласерот е фидбек технологијата за третман на пародонтопатија. Тоа е едно широко распространето заболување кое до пред една деценија и помалку беше можно да се третира, односно не беше можно да се лечи, него само да се стопира заболувањето, да се стагнира процесот на деструкција, на оштетување на коската. И беше возможно само со хирушка интервенција на периоденциумот, значи со подигање на флапови и сите оние карактеристики на класичната хирургија. Денеска со помош на ласерот се прави така наречена затворена киретажа на пародонталните ѓебови и отстранување на калкулусите, на конкрементите околу корените на забите. Неколку кратен бенефит има ласерската терапија кај овие заболувања, затоа што не само што ги отстранува налепените конкременти кои што го иритираат и непцето, предизвикуваат негова иритација и со тоа постепено процесот поминува на коска, така да ласерите не само што делуваат да ги отстранат, туку прават и известна стерилизација на ќеповите и голема можност за формирање на реатечмент. Тоа значи да одлепената гингива, оние кои што имаат проблеми со непцо, па повеќе ќе знаат за што зборувам, тоа се оние оттечени непца, преполнети со крв и одвоени од забите буквално. Тој реатечмент значи повторно враќање на непцата на нормална големина и на нормална позиција. Понатаму за уште една индикација на ласерот за меки ткива е сечење на гингивите, тоа односно сечење на непцата со цел да се продолжи видливиот дел на коронката, значи делот кој што го гледаме за нормално подобрување на естетиката. Ваквите
набабрени непца или кратки коронки може да бидат од повеќе причини, може би лоши протетски доместоци, долго носење на ортодонски апарати, може би некаква травма или едноставно анатомски индивидуата има такви кратки коронки. Се мери, значи, нивото, на кој ниво е коската, до каде можеме да сечеме, не можеме до бескрај нормално, се прават анализи и многу едноставно во една сеанса се добиваат убави естетски резултати. Исто такова се однесува во случај каде што едната коронка многу е често да биде пониско поставена од останатите и многу едноставно да се изнивелира, да се добие една линија на насмивка и брзи едноставни резултати без, значи, крварење, што е многу важно, и со минимална доза на анестезија. Понатаму за неки деткива ви спомнала сечење на френугум на усни. Тоа се оние ресички кои што ја поврзуваат усната со непцата и френугумот на јазик. Исто така, тоа е индицирано негово сечење кога имаме намалена мобилност на јазикот и тоа се оние деца кои што има некаква, може би, говорна мана и тоа во консултација со логопедот и најчесто по препорака од логопедот агиат кај нас да се ослободи јазикот таа ресичка, да се скрати и да може да се продолжи со третманот и повторно, значи да ја исклучи таа говорна мана, доколку е тоа причината. И сега, тоа се дел од оние интервенции. Да, само да ги спомнам, и третманот на тврдите ткива. Многу е обширно, многу индикации. Да, би ги набројале таксативно, а веднаш потоа би ги објаснали поединачно. Да. Значи, само за тврдите ткива, всушност е онај познат протокол на чистење на кариес, многу поразличен од чистењето со турбина, со дрилови на стоматолошката столица, против кои се сите, значи сите имаат фобија од нив. Ова е комплетно друг тип на отстранување на кариесот со ласерскиот зрак. Така. Е, сега може би започнале за почеток со оние потешки клинички состојби, би ги набројале, за веднаш потоа да завршиме со они можеби покласичните и побарувани, да. Естетски поочливи. Би кажале сега доктор Становска на почеток каква примена има конкретно ласерот при отстранување на бенигните тумори и на кои реги најчесто се јавуваат тие, па со самото тоа и на кои реги се аплицира ласерот при овие состојби? Да. Најчеста позиција на појава на бенигни тумори е на надворешната површина на алвеоларниот гребен на непцата, над забите, во вестибулумот, ви рекла, затоа што тоа е всушност една пролиферација на ткиво, кое што не е генетски мутирано, едноставно само е зголемено ткивото. И затоа и третманот треба да биде едноставен. Сечењето се изведува во една сеанса, треба во целост да се отстрани туморот, било да е тумор на непцето или хемангиом, кој што е од крвните садови, да се отстрани во целост, се пакува нормално за да се испита, да се направи биопсија и се употребува само уште една алатка на ласерот, тоа е создавање на коагулум, односно коагулација на ткиво, што е пообемно одземање на ткиво и повторно без крварење и многу едноставно. Мораме тоа да го напоменуваме, затоа што всушност тоа може би... Тоа е оно што сите се Так, точно стравот. Докторке, кажавте дека има своевидна примена и при раното откривање на кариес. На кој начин се изведува тој третман? На рано откривање на кариес? Така. Раното откривање на кариес може да
да се изведе со најновата дигитална камера која што, тоа што ја спомнавте, затоа тоа е диагнокамот. Диагнокамот, тоа се добиваат слики многу слични на значи како што кажав на рентген снимките, меѓутоа без никакво штетно зрачење. Интересно е што многу малите кариеси, невидливи, може да се прикажуваат на екранот и што е интересно и пациентот може сам да се диагностицира дали има присуство на кариес или не, затоа што пред него е екранот, се е транспарентно так. И може да види, да се увери и да отточи на дали точноста и сигурноста на диагностиката. Така, тоа е она, значи, ласерска технологија која што кажавме дека е неодамна имплементира, има можности нашите гледачи да видат дел од резултатите кои што се уочливи при употребата на ласерот во смисол на помошна алатка во диагностичката процедура која што на почеток како протокол ја имате со пациентите. Е, сега би отишли докторке понатаму за денталните ласери кои што се со низок интензитет најчесто и се употребуваат за намалување на болка и период на заздравување при херпес. Исто така се третираат и тие состојби кои што се исто така болни и спаѓаат во вашиот фах на делување. Во устната регија. Постои специјална програма, значи се работи за истиот ласер. Тоа е еден масивна направа која што, како што кажав, третира и неки тврди делови и се има посебна програма за секоја индикација. Така да има посебна програма за третирање на херпесни улцери и исто така и посебна програма за афтозни промени во устата. Всушност се работи за стимулирање на ткивото, за побрза епителизација, побрзо заздравување и намалување на сензитивноста, а секако и затоа што е вирусно предизвикан херпесот, секако и делува против вирусот, херпес вирусот. Так, следното што сакав да го поставам во конотација, веќе го одговоривте, но сепак би го напоменале како еден важен естетски момент, односно примената при обликување на ткивото на непцето и продолжување или на изложување на коронката. Тука веќе естетската стоматологија, значи доаѓа до израз веднаш уочливо, неинвазивно и ефектот е так навистина бенефитен. Так. За здравувањето е значи најмногу до една недела во смисла на комплетно регенерирање на непцето и создавање на еден нов сулкус. Тоа е онај природен простор околу забот. Така да навистина оваа процедура е неизбежна, особено кога сакаме да пристапиме да направиме нешто квалитетно или протетска изработка и сакаме мала промена, а сепак значајна. Некогаш заради тој мултидисциплинарен пристап кон решавање на забалото, на забите, треба да направиме известни подготовки. Ова спаѓа кај протетиката во подготовка, значи издолжување, затоа што од тоа ќе ни зависи финалната работа. Забите може да бидат убаво измоделирани, меѓутоа комплетно планот, од почеток треба да биде се убаво замислено и се убаво средено. Не само што ќе помогне овој тип на третман да ги продолжиме непцата, туку да ги продолжиме забите, туку и ќе помогне да добиеме здрави непца, здрави сулкуси и да, особено кај оние непца кои што се отечени после по носење на известен период на некаква протетска изработка, сакаме да ја промениме. Тука имаме оток веќе на хроничен оток, хиперплазија на непцата и на овој начин ги доведуваме до здраво. Так.
Тука веќе доаѓаат оние тумори на гингивата, нели, кои што најчесто се јавуваат како последица од поставените забни протези. На кој начин ласерот го користите при овие случаи, односно за елиминирање на оваа појава и доаѓање до тоа здраво ткиво, како што кажавте, со помош на ласерскиот зрак? Да. Тука има нешто повторно е наставокот за хирургија. Тука има нешто повеќе одземање од ткивото, може да се изведе и во повеќе сеанси, затоа што ласерот единствено е тука ограничен. Не можеме до бесконечност во првата сеанса да сечиме, затоа што под тоа хиперпластично ткиво има коска и секако не треба да, значи, да го надминеме зрачењето и на коската. Затоа викам е се безбедно, меѓутоа сето за се треба да се има правилна обука, доволно знаење и за да може правилно да се имплементира. Так. Следниот бенефит и честа употреба сега веќе кога станува збор за работата со пломбирање, ласерот исто така наоѓа своевидна примена, односно она што често жаргонски знаеме да го кажеме како пломбирање без болка, апсолутно безболна е таа процедура. Е, кој е бенефитот сега веќе тука за пациентот при пломбирање со помош на ласер? Како? Да, изгледа невозможно. Неверојатно. Неверојатно. во однос на безболноста, сепак ласерот произведува ласерскиот зрак во контакт со забот, произведува известна температура, топлина, и само таа е мала нелагодност во самата процедура, далеко од болка. Што се случува? Всушност, ласерскиот зрак ги, наместо турбината, наместо оние дрилови со големи обртаи, ласерскиот зрак ги крши емајловите призми, доаѓа, значи, се проширува кавитетот, со посебна програма со намалена фреквенција се чисти кариесот и, што е многу значајно, минимално се одзема од забната субстанца, значи, се штеди на забна субстанца, се одзема само делот кој што е оштетен, односно само кариесот, затоа што само овој ласер има онаа фидбек техника, што малце предходно ја спомнав, тоа значи дека е ги таргетира конкретно деловите кои што треба да ги отстрани, има, значи, сензитивност за нив и не може да одзема од здравото ткиво. И уште една предност е што зад себе остава стерилен кавитет. Така да нема намален ризик од оние секундарни кариеси, кариеси кои што се појавуваат под известни полнења. Тука нема такви. Так. Несомнено за самиот крај го оставив можеби најповаруваната процедура која што ја изведувате со ласери, затоа што сите сакаме бели и здрави заби. Здравите заби ги добиваме со помош на редовната посета на стоматолог и сите овие процедури кои што ова е конкретно технологија на безболен начин ги овозможува. Меѓутоа, тука е белењето на заби. Ласерската технологија овозможува веднаш уочлив момент колку сеанси се потребни за во зависност нели од степенот на белина кој што пациентот го побарува, на кој начин се изведува тие и што може да очекуваат од ласерското белење на заби пациентите? Ласерското белење, всушност, за ласерско белење употребуваме друг апарат. Тоа е специјален акселератор, значи поттикнувач на реакцијата на белење и е намен исклучиво за белење. Тоа е Beyond Polus акцелераторот, кој што ги има сите сертификати за безбедност, затоа што нели слушаме дека има известни алтерации на забите после белењето. Со помош на овој ласер се елиминира штетната топлина која што останатите ласери ја пропуштаат до забите и на тој начин ги штити, не дозволува појавување на хиперсензитивност после белењето.
главно хидроген пероксидот 35% е главната компонента која што всушност ги бели забите, а ласерот ја поттикнува реакцијата, ја забрзува, како што викаме, ја катализира реакцијата и она што ги прашавте колку сеанси се потребни, баш заради тоа забрзување на реакцијата, со овој акселератор, со овој ласер и со специјалните гелови кои што се користат при негова намена, се скратува на една сеанса, целиот процес. Така што интересно е дека седнувате со известна боја на заби, станувате и веднаш е воочливо, пациентите се изненадени дека на вистина со една сеанса може да се постигне таков резултат. Тоа е важно затоа што предходно без акселерирање на реакцијата белењето се изведуваше во три сеанси по 45 минути, три пати доаѓање на стоматолог. 45 минути на стол не се малце. Так. И сепак доаѓаше некако напорно. Нормално за естетика сите ние трпиме нешто, меѓутоа вака на овој начин е навистина зголемен комфорт за пациентите. Во едно доаѓање завршуваат со целата процедура на белење, нормално задоволни. Така, тоа е најбитниот крајен ефект. Токму тоа, докторка, е она што радува при имплементирањето на современите модерни технологии кои што за жал за среќа имаат прогресивен тек, меѓутоа за жал не се имплементираат кај нас, дали економскиот момент е пресуден или пак самата ограниченост на познавање информации на пациентите. Да, потребно е инвестирање и информирање и вложување во себе си, сите тие обуки, време да се посвети на тоа. Меѓутоа, мислам дека нашите пациенти заслужуваат да добијат на некој начин светски третман, како што ви го добиле тоа во Америка, како што ви го добиле тоа во Канада, а секако прилагодено на цените на нашиот стандард, што е многу важно. Тоа е она што секогаш го кажувате, дека максимално излегувате во презрет на вашите пациенти, како со услугите, така и со цените. Така. Друго би напоменале, докторке, дали постои возрастна граница која што детерминира употреба на ласер, дали е препорачлива за работа, пример, со деца или не го напоменавме тоа, и дали е потребна некоја посебна подготвителна фаза пред да бидат пациентите изложени на работа со ласери. Тоа е битна информација. Не има. Значи, бремени жени, може би дојлки, меѓутоа дозата на зрачење е навистина минимална. Тоа сакам и да деца го употребуваме, так. Затоа што баш кај деца, токму кај децата се бара неинвазивен третман, штедење на субстанцата и безболен третман, така да децата се први кои што се одлучуваат и сакаат да бидат третирани со ласерот. Затоа викам оној кој што пробал еднаш, сигурно дека ќе се согласи за понатака. И не да постои некоја процедурална подготвителна фаза која што треба да биде поминат. Не. Повторно само ќе кажам дека за некои интервенции е потребна минимална анестезија, како кај сечењето. Не е тоа толку непријатно и болно, меѓутоа самата температура, зголемувањето на температурата заради сечење на ткивото, е мала нелагодност за да не го изложуваме пациентот. Кај некои интервенции има минимална доза на анестетик, други припреми не се потребни. Значи, севкупен заклучок од нашиот денешен разговор е дека примената на ласерската технологија дава на прецизност на третманот, апликацијата е исклучиво пунктирана на местото кое што треба да се третира, значително ја намалува болката која што скоро и да не постои, како што кажавте, безболни процедури, и периодот на заздравување при оние конвенционални, претходно класични хирушки третмани кои што бе изведувани захтева на вистина постоперативен долг период на рехабилитација, овој пат тоа е сведено на минимум. Сите тие погодности даваат на значење денеска да зборуваме токму
за таа тема ласерската стоматологија и за огромен бенефит на нашите сограѓани, на сите посетители на Охрид, го имаме на чекор од нас имплементирана ова софистицирана технологија токму во институцијата од која што доаѓате, стоматолошкиот центар доктор Батковски, кој што своевремено се труди максимално, тоа е за пофалба, значи не за фалење, туку за пофалба исклучително, затоа што се трудите да бидете во тренд со таа револуционирана технологија и како што кажавте да стоите на располагање за вашите пациенти да го добијат тоа што го побаруваат за краток период и неинвазивно. Ви благодарам на поканата. Беше чест да се разговара со тебе, да се појаснат некои може би табу моменти во врска со новитетите во стоматологијата. Срекни празници на сите и секогаш да го избираш што е најдобро за нивните здравје. Како што вашиот слоган е, впрочем, дека вие правите нашата насмевка, ќе се насмевнуваме секогаш на сите бенефити кои што ги упатувате до нас, што од технички, што од кадровски максимум кој што го давате секогаш апсолутно професионално и срдечно. Ви посакуваме многу успешни години, а особено оваа наредната, новава 2016-та, која што за почеток во новиот циклус Медика Инфо Плюс во новата година го започнавме токму со вас, да ви биде успешна, да имате може би минимум број на пациенти кои што ќе бидат со потешка клиничка слика, би рекле, а имајте повеќе естетска, проблеми од естетски тип, естетската стоматологија, така. Убава желба. Така, благодарам на вашето учество, благодарности до вас, драги мои, кои што имавте волја и трпение да бидете дел од ова денешно издание на Медика Инфо Плюс. Зборувавме за ласерската стоматологија, револуционерна метода, која што завзема се поголема примена во современата стоматологија, токму заради незината софистицираност, неинвазивност, брзина и се разбира максималниот ефект кој што на самиот крај ја прави нашата насмевка да биде беспрекорна. We are making your smile, е слоганот на стоматолошкиот центар доктор Батковски, впрочем и денешната гостинка магистер доктор Емилија Стојановска, доктор по стоматологија, доаѓаше токму од стоматолошкиот центар доктор Батковски. За среќа едни од 5% на стоматолошки ординации кои што имаат имплементирано ваков тип на опрема и се надевам дека и понатаму ќе се смееме покрај нивните третмани и со самото задоволство на животот, затоа што би требало да сфатиме сите дека може би здравјето, а тука и здравјето на нашите заби не е се, но без здравјето, а тука и здравјето на нашите заби, се ќе биде ништо, веруваме. Останете во добро расположение, пријатни моменти и многу здравје во новата 2016.